Ученици од Основното училиште „Димитар Влахов“ денеска во посета на штипската полиција. Четвртоодделенците на овој начин го честитаа Денот на превенцијата, 9 декември, а освен што одблизу се запознаа со работата на полицијата која се грижи за безбедноста, научија повеќе и за мерките за превенција. Ние сме пресреќни што дојдовме во штипската полиција, бидејќи таа не учи ние безгрижно да се движиме во сообраќајот. Денес сме овде да им го честитаме празникот и да научиме нешто повеќе. Сакаме да видиме како работи штипската полиција и да им го честитаме празникот. Слика со оригами е подарокот кој денеска учениците им го подарија на полициските службеници во штипскиот сектор. Тоа е нивниот подарок за Денот на превенцијата. Денеска сме гости на штипската полиција, односно на СВР, и сакаме заедно со нив да го прославиме Денот по превенција и во таа чест нивна ние дојдовме 40-тина ученици од нашето училиште, придружувани од тројца наставници. Имавте ли одредени активности? Еве, денеска не дојдовте со празни раце, донесовте подарок за полицијата, го честитавте празникот или Денот на превенцијата. Така, значи, оваа соработка, како што кажа и командирот овде, мислам, самостојниот инспектор, оваа соработка не е од денес, значи, ние пред месец и пол имавме соработка со СВР и тој проект беше всушност инклузија на деца надвор од училиштата. Соработката меѓу полицијата и основното училиште е воспоставена поодамна. На заеднички проекти веќе е работено многу, а ќе ги има и во иднина. Превенцијата означува суштинската работа на полицијата во денешно и модерното време, така да со сите проектни активности кои се ги спроведува Одсекот за превенција во Секторот за внатрешни работи Штип, ќе ги запознаеме и најмладата категорија граѓани, учениците, со што ќе придонесеме во нивниот живот да ги следат и почитуваат правилата за безбедно живеење. Денешната посета на учениците ќе им остане во сеќавање. Научија повеќе за превенцијата, но голем интерес кај нив предизвикаа полициските автомобили, во кои имаа можност да влезат и за момент да доловат дел од секојдневната работа на полицијата, која се грижи за нивната безбедност, но и безбедноста на сите граѓани.